Благодарам, почитувани граѓани, почитувани медиуми. Градоначалниците на СДСМ се однесуваат со општините како да се нивни лични фирми. По низата скандали на градоначалниците на СДСМ, како примерите кои што можеше да биде запознаена јавноста со Боро Малборо, Демир Хисарскиот градоначалник кој што ги прислуша вработените и останатите, сега откриваме огромен скандал во општина Охрид. ВД градоначалникот Константин Ѓорѓиевски ќе треба да прекине малку со политичката кампања која води во пресрет на локалните избори кои што следат и ќе треба да одговори на неколку прашања и сериозни индиции на криминал преку кои се делат општинските пари на нивни блиски луѓе до СДСМ во општината. Дојдовме до сериозни информации, односно индиции и сомнеж за криминал, дека општина Охрид, преку исплаќањето на штети за земјотресите кои што се случија во Низа, комисијата од општината доделила поголема сума на пари од штетата која што се случила за еден ист објект на повеќе лица од едно семејство кои живеат на истата адреса во истиот објект. Се работи за близок човек до СДСМ и до актуелното раководство во општината. За истиот овој случај, нашите информации велат дека се води дисциплинска постапка во тајност поради уцени за претседателот и членовите на Комисијата за утврдување на штетите. СДСМ веднаш треба да одговорат за колкава сума на пари се работи, на кои луѓе се поделени парите и да приложи слики од штетата на објектот. Дали и за кои членови се води дисциплинска постапка и во какви корелации се со актуелното раководство на СДСМ во Охрид и во општината. Ова е сериозна индиција за криминал и бараме уште веднаш надлежните институции да спроведат соодветна истрага и веднаш да се сноси одговорност. Граѓаните на Охрид треба да знаат кој колку пари земал за оштета. Граѓаните на Охрид треба најтранспарентно да добијат на увид кои се објекти се предмет на обештетување од земјотресите. Граѓаните на Охрид заслужуваат да ги дознаат одговорите на сите овие прашања. СДСМ се однесува како општините да се нивни приватни фирми. Затоа на ваквиот криминал брзо ќе му дојде крајот уште на следните избори за градоначалник во Охрид. Граѓаните овој пат во Охрид ќе победат, а СДСМ ќе биде поразен заради сите вакви индиции и криминали кои што ги реализираат. Благодарам.